Добро вечер, централно издание на вестите. Ова се главните настани во нив. Се одмоткували клопчето за 27 април. Притворен екс-директорот на УБК. Кој ќе биде амнестиран, ќе се знае в петок. Помирувањето оди рака под рака со уставните измени. Дали поскапиот леб ќе ја повлече инфлаторната спирала? Најсиромашните на удар. На цена, плочкари, столари, водоводжи. На бизнисот му фали стручен кадар. За два дена во Скопје ќе светне новогодишната елка. На площад со фамилијата, нормално. Сега, плати слаби, пензии слаби. Моменталната политичка ситуација, несигурността и сиромаштијата, тоа е. На YouTube заработил 22 милиони долари, а има само 7 години. Поради инволвираност во настаните од 27 април, одреден му е 30-дневен притвор на поранишниот директор на УБК Владимир Атанасовски, кој синоќа беше приведен и однесен на распит во кривичниот суд. Одбраната смета дека притворот е неоправдан. Деталите од Михаила Димовска. Кој што се во сила, здружување тимерки, заради непријателска дејност е кривичното дело кое му се става на товар на поранешниот шеф на тајната полиција Владимир Атанасовски, кој синоќа беше уапсен и однесен на сослушување кај судија на претходна постапка. На Атанасовски му е определена мерка притвор во траење од 30 дена, а му се заканува казна затвор од најмалку 4 години. Неговото апсење доаѓа еден ден по сведочењата на обвинетите во судскиот процес за 27 април Стефан и Михаил Младен и Захарија Симовски, кој го посочија како главен организатор на упадот во собранието и нарачател на насилство и кривични дела врз членови и симпатизери на тогашната опозиција. По нивните искази, обвинителството отвори истрага. Обвинителката Вилма Рускоска по синокешниот распит рече дека обвинителството побарало притвор за Атанасовски заради опасност од бегство, влијание на сведоци или уништување на трагите и можно повторување на кривичното дело. Знаеме дека секојдневно се одржуваат мирни протести, повторно пред зградата на собранието, мирни протести како што беа и по иницијативата за заедничка Македонија, но сепак кои протести ескалираа во едно крваво насилство. Тоа се причините поради кои обвинителството побара определување мерка притвор. Рускоска истакна дека обвинителството има намера да ја прошири истрагата, но не прецизираше во која насока и кон кои лица, со оглед на тоа дека има законски рок од 6 месеци за да се поднесе обвинителен акт. Таа изјави дека новите детали првпат ги чула на самото рочиште. Никола Бошковски беше споменат од сите обвинети вчера што даваа исказ и тие имале директни контакти со него. Синиша Алексовски вчера и сами сте свесни дека беше споменат како некој разговарал со него, па ја пренел информацијата. Така да не можеме да ги ставиме на исто равниште спомнувањето на едниот и на другиот. Адвокатот на Алексовски Јордан Апостолски изјави дека безпредметно е барањето за притвор на обвинителството. Владко Атанасовски веќе година и пол не е директор на ДБК и за доколку превзел некои дејства во овие година и пол дена, тој би ги превзел, би се дал во бегство и би влијал на сведоци, се разбира, тој тоа не го направил. Владимир Атанасовски беше поставен за директор на Управата за безбедност и контраразузнавање во септември 2016 година. Поставката на тогашниот директор Сашо Мијалков и ја извршуваше таа функција до јуни 2017 година, кога и почна истрагата за крвавиот четврток, која сепак не го опфати. Рочиштето за 27 април продолжува утре, кога своја одбрана треба да даде обвинетиот Александар Василевски Нинџа. Покрај неговиот исказ ќе се слушна тројца сведоци кои ги предложи негов одбрана. Меѓу нив е и братот на Нинџа, Благоја Василевски, кој беше телохранител на екс-премиерот Никола Груевски и на 27 април беше со него во Виена.
Последните случувања во процесот за 27 април покажуваат зошто не сме да има амнестија за нарачателите и извршителите на насилството. Сведочењата во рамки на транспарентниот судски процес го откриваат монструозниот план, што требало да се спроведе овде во собранието, нарачан и планиран од структури на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски, изјавија денеска од СДСМ. Поранешниот прв човек на УБК, Владимир Атанасовски. Повеќе обвинети во процесот за 27 април директно го посочија како организатор и соучесник на монструозните планови за убиства на политичари, линч на новинари, палење и уништување на автомобили и домови на пратеници. Истиот тој, Владимир Атанасовски, според јавно достапни информации во медиумите, е советник за безбедност на председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Пред неколку месеци Христијан Мицковски го пратил токму Атанасовски овде во собранието да нуди решенија за реформа на системот за следење на комуникациите во рамки на работата меѓу партиите за усогласување околу законските одредби. Реплицираа од ВМРО-ДПМНЕ, бараат јавно извинување од СДСМ и Костадинов за објавување неточна информација. Владимир Атанасовски ниту бил, ниту е ангажиран како советник на председателот на партијата ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Информацијата дека Атанасовски е дел од советниците на актуелниот председател на ВМРО-ДПМНЕ ги сметаме за тенденциозна инсинуација и намерно нанесување штета на новото раководство на партијата и председателот Мицковски. Партијата останува на ставот дека во Македонија се одвиваат политички монтирани и инструирани судски процеси. Освен нарачателите и извршителите на насилството, на амнестија може да се надеваат останатите учесници на настаните од 27 април, но точно кој ке се знае неделава. Собраницкото тело за помирување денеска доби поддршка и од европратениците. Ивана Стојановска. Предлог за конското решение за амнестија ќе биде изготвено до крајот на неделава. Помирувањето кое денеска доби силна подршка од европратениците Мекалистер и Флекенштајн и евроамбасадорот Жбогар во моментов е пресудно за државата, а действувањето на телото за помирување треба да биде во насока на подобрување на општата атмосфера во земјава. Ова го истакна пратеничката Емилија Александрова посредбата на европратениците со независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Сметам дека тоа за нас како 8 независни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ има големо значење за нас и уште еднаш не охрабрува дека ние сме на вистинскиот правец и дека процесот кој што тече во државата во однос на процесот на интеграција, процесот на реформи и процесот на помирување е токму тој вистинскиот пат по кој што мора да се движи Република Македонија. Очекуваме дека до крајот на неделава ќе излеземе со некој конкрет предлог на законско решение во врска со настаните од 27 април. Александрова вели дека телото работи транспарентно и очекува кон процесите на помирување, интеграција и реформи да се вклучат што поголем број пратеници. Во работата на телото не учествуваат представници од пратеничките групи на Алијансата за албанците и од ВМРО-ДПМНЕ, откада остануваат на ставот дека треба да бидат амнестирани сите обвинети за настаните од 27 април и дека се друго, според нив, ќе значи селективна правда. Од СДСМ со став дека треба да се направи разлика помеѓу оние кои свесно и сумисла организирале, нарачале и извршиле насилство на 27 април минатата година, од оние кои не извршиле насилство и биле заведени. Портпаролот на партијата Костадинов вели дека последните случувања во судските процеси за 27 април јасно покажуваат дека амнестија за нарачателите и извршителите на насилство не смее да има. Премиерот Заев денеска на европратениците им порача дека очекува уставните измени да се донесат во јануари со широка поддршка во собранието. Во владата попладне почна јавната дебата. Таму е Александар Видиновски. Александар, што се очекува од јавната дебата? Под оваа дебата се очекува уставните и правните експерти да дадат свој придонес или своје мислење околу четирите уставни амандмани кои што произлегуваат од преспанскиот договор. Тој се случува во моментов денеска, практично започна првата од пете вакви јавни расправи. Две ќе бидат во Скопје денес и утре и три во другите градови во внатрешноста на Македонија. Како што е редот, во едно обраќање имаше премиерот Заев кој што кажа дека очекува и овие правни уставни експерти да го дадат своја
својот професионален придонес и знаење за овие уставни амандмани да бидат колку што може подобри, кажа дека негов личен впечаток е дека и македонските граѓани како што поминува времето, како што подобро се запознаваат со сите детали од Охридскиот, од Треспанскиот договор, толку повеќе и го прифаќале. Како што кажав, имаше тука и правни експерти, после премиерот прв збор зема професорот Љубомир Фршовски, кој што кажа дека сите овие уставни амандмани и уставни измени кои што се превземаат, и ќе се превземаат, биле стандардни, не одскокнувале на некој начин од досегашната пракса. Кажа дека и доколку овие сите измени поминат во парламентот, дека сепак нема да се нарушал граѓанскиот концепт на македонскиот устав, нешто според него што е многу важно. Посебен дел од своето обраќање потроши на вметнувањето на Охридскиот договор. Во уставот кажа дека тоа е добро, меѓутоа според него може да има подобар начин како тоа да се направи. После него зборуваше и професорот Владе Поповски, исто направи една стручна анализа за овие 4 амандмани. Да не ложа многу, предлагам да чуеме дводнивните обраќања. Водиме еден инклузивен процес во кој што се обидуваме сите и од власт и од опозицијата да ги направиме колку што е можно поспокојни граѓаните на Република Македонија во делот на она што представува отворено прашање што ќе се случува после евентуалното усвојување на уставните амандмани, колку тоа задира во чувствата на граѓаните, колку е тоа нешто кое што ќе не раздразни доволно за да се чувствуваме непријатно, наспроти шансата која што се отвара за Република Македонија, посебно во незините перспективи кон интеграциите во НАТО и во Европската Унија, но истовремено и отварањето на перспективите за подобар економски прогрес, подобра економска благосостојба, но и стегнување и зајакнување на нашите институции, како и зајакнување на севкупното наше обшество. Исто така, а тоа е централна дебата, тие не го загрозуваат, ќе стане централна дебата, веројатно, не го загрозуваат идентискиот карактер на македонскиот етникум, да речеме, посебно преамбулата и член 49, и во таа смисла, некои негови делови се обидуваат дури да ги засилат, тоа нешто премиерот спомна, некои опции да зацврстат, иако предложените решенија се така-така, ке расправаме малку за нив, но обидот да се зацврстате, јасно треба да се нагласи, важно е, како втор аспект, како втора начална позиција на одбрана амандманите. Дури и кога се споменуваат другите етникуми и нивните припадници, тоа не е направено на штета на македонскиот етникум, е исто така важно. Со традициите на Крушевскиот манифест и на Крушевската република и со решенијата на АСНОМ, тука апсолутно предлагам дека решенијата мора да се споменат тие кои што имаат конститутивно државно правно значење, а да не се употребува прогласот, бидејќи тој проглас е информација на населението дека биле донесени решенија, при што во прогласот не се споменуваат конститутивните акти, туку се напаѓа фашистичкиот, например, удел на бугарите, на квислинзите во Македонија и така натаму, и создаваме една конфузија. Тање, треба да се каже дека покрај професорите тука во оваа јавна дебата, дискусија и учествуваат и поголем бур представници и од граѓанските здржени, од членов владата, сака да ги вклучи и нив и со нивното стручно мислење да допринесат за да можеме да можат да се изработат што подобри амандмани. Слушнавме веќе дел од професорите, пред почетокот се случи, ајде да кажеме, една мала непријатност, а тоа е професорката Мирјана Најчевска одби да учествува на денешната јавна дебата, како причина го наведе тоа што на неа присуствува професорот Владо Поповски. Од владата Владинот Порпарол кажа дека жали, го почитува мислење на Најчевска, меѓутоа форматот е веќе востановен, па веќе видовме дека професорот е тука. Уште еднаш да посетам, ова е само првата од петте вакви јавни дебати што наредни веднини ќе се организираат, уште една во Скопје утре на Универзитетот ФОН, а другите три во градовите од внатрешноста. Ти благодарам, Александар Видиновски, за тоа што се случува досега на првата јавна дебата од владата. А пред владата, опозицијската ВМРО-ДПМН одржува нов протестен марш. Таму е Мирјана Мирчевска-Јованович. Мими, какви пораки беа пратени од протестот?
Тања во моментот се уште збори лидерот на опозицијската партија ВМРО-ДПМН. Тој почна дека Македонија е завиена со црнила и дека сите пари на народот се злоупотребени од страна на сегашната владеачка структура. Исто кажа дека освен само што политички, економски и национално се разнебитува македонскиот народ. Во моментот се уште говори лидерот каде што кажува пораки дека треба новата власт да се промени, дека треба да се разгледа се што направила, како тој што рече направиле голем криминал. Да погледнеме дел од обраќањето на лидерот на ВМРО-ДПМН, што го снимавме на почетокот на неговото обраќање. Долго размислував како да го почнам денешниот говор. Сакам да ви се заблагодарам на вас, најхрабрите, кои што се одваживте и оваа среда, но и инната среда, и секоја наредна среда, и четврток, и петок, и понеделник, и вторник, да ни се придружите овде, пред платото на владата на Република Македонија, низ улиците, низ булеварите и плоштарите, во штабовите на ВМРО-ДПМН ширум Македонија, да се мобилизираме и да им го нанесеме најголемиот пораз во историјата на следните председателски избори. Но и да ги поздравам оние кои што се дома денеска, кои што од оправдани причини не се денеска овде со нас, но знам дека срцето нивно е овде со нас, токму пред владата на Република Македонија и ни даваат поддршка, но затоа што се притиснати, прогонети од самобендисаните функционери именувани од овие луѓе внатре, им се закануваат. Мими, дали Мицковски зборуваше и околу уставните измени, најавили можеби некаква стратегија на опозицијската партија? За сега она што го представува Мицковски овде во неговиот говор е критиките спрема власта и дека уставните измени се насила присилени и донесени и дека тие не се сложуваат со сето тоа Тања. Во моментот се уште трае неговиот говор, со повеќе информации за неговото обраќање ќе имаме и во наредните вести. Ти благодарам од протестот кој што во моментов се одржува пред владата, тоа беше Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Министрите за надворешни работи на земите членки на НАТО денеска од Брисел со поддршка за целосно имплементирање на преспанскиот договор. Министерот Димитров пак рече дека членството во Алијансата е гаранција за македонските граници. Гоце Герасимовски со деталите. До пролет 2020-та Македонија да стане полноправна членка на НАТО е генералниот заклучок на министрите за надворешни работи на земите членки на Алијансата. На денешниот состанок во Брисел бил изразен оптимизам дека главниот предуслов, преспанскиот договор, ќе биде комплетиран за 2,5 месеца, пошто ќе се премине на подпишување на пристапниот договор, за да процесот се заокружи со ратификација на договорот во сите 29 земји членки на НАТО, период кој би траел од 12 до 14 месеци. Allies discussed the progress that Skopje is making towards NATO membership. Accession talks have already begun. It is now for the parliament in Skopje to complete the process and to seize this historic opportunity to bring the country into the alliance. Поддршка за Македонија во НАТО до 2020-та во Брисел добил и министерот за надворешни работи Никола Димитров, кој учествуваше на сесијата на НАТО за мисијата одлучна поддршка во Афганистан, во чии рамки остварил 9 билатерални средби со представници на земјите членки на Алијансата. Од 93-та кажавме дека сакаме да бидеме дел од НАТО, со првата декларација од Собранието на Република Македонија. Требаше да влеземе во 2008, поминаа 10 години, конечно го отстранивме проблемот и ја одминуваме разликата околу името со Атина, со Грција. Ова е важно за Македонија, меѓутоа ова е важно и за Алијансата и за регионот.
Во фокусот на денешниот состанок во Брисел, очекувано беше и руско-украинската криза поминато неделниот инцидент во Црното море. Во лобирањето за осуда на Москва не е изземена ниту Македонија. Украинската вице-премиерка за евроинтеграција Ивана Климпуш-Цинзаде денеска за украинските медиуми изјави дека од премиерот Заев побарала Македонија да воведе санкции против Русија. Ваквото барање, како што пренесо украинските медиуми, таа му го упатила на Заев за време на самитот на шефови на влади на Централноевропската иницијатива во Загреб пред два дена. Нема информации дали и како македонскиот премиер одговорил на таквото барање. Лепа Брена открива детали за концертот во Скопје. Гледајте во вестите на Канал 5. Македонската медиумска асоцијација, во која членуваат сите национални телевизии, поднесе иницијатива за измена на правилникот на Агенцијата за медиуми со кој би се овозможило обврската за поседување на права за емитување во Македонија да важи рамноправно и за домашните и за странските канали. За предлогот Агенцијата организираше јавна расправа, која заврши скандалозно. Таму беше Јован Ѓорговски. Во тензична атмосфера и со скандал заврши јавната расправа во Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги посветена на предложените измени и дополнување на правилникот на Агенцијата доставени од Македонската медиумска асоцијација. Скандалот на седницата настана кога дел од кабелските оператори се обидоа да се вмешаат во уредувачката политика на петте најголеми национални телевизии, пошто представниците од ММА ја напуштија седницата. Она содржина која што добиваат за жал преку некои странски канали, нашата јавност и нашите корисници не ја добиваат преку националните. И јас искрено се надевам дека ќе во многу скор рок тоа ќе се смени. Драстично ќе се смени дека ние со предложените измени, како што наведуваат асоцијацијата на петте национални телевизии во Македонија, главната идеја да се почитуваат авторските права и да се сузбие пиратеријата која вршат дел од кабелските оператори во земјава. И националните телевизии и странските канали задолжително да гарантираат кривично, материјално и морално, и да ги достават договорите дека ги поседуваат авторските права. Еве, бидејќи неколку пати сме спомнати, ние сме подготвени да ги гарантираме правата 365 дена во годината како пет национални телевизии. Тоа што го правиме ние, дали може и вие да го истото. Значи, бараме еднаков третман на пазарот. Во дискусијата која се разви, дел од представниците на кабелските оператори и експертите кои присуствуваа потврдија дека пиратеријата во медиумскиот простор е присутна. Некои пак го квалификуваа како проблем со кој се соочуваат сите. Ние не можеме, повторувам, однапред да знаеме дека телевизијата ХРТ ги има регулирано сите права за Македонија. Ние можеме да веруваме и во договорот тоа стои како одредба дека он тврди, одговорниот од ХРТ, дека ги има регулирано правата и со тоа дава право за ремитување. Па стои во случај на спор, ќе ги решава во надлежниот суд и он е одговорен. Негова е програмата, бе ние знаеш што земе? Копи, пејст, односно го ставаме и оди у цеф. Јас најмалку сакам да има, пак ќе кажам, пиратерија во држава. А мислите дека нема сега? Што мислите? Има. Тврдам. Тврдам дека има. Ама има од сите страни. Тоа е кога некој оди константно да подкрадува по некој коли на паркинг и некој да каже, еј, абе, в твоја ли беше колава? Абе, моја колава шо ја речкаш? Е, пошто те знам, сега не ти ја пипам колата. Немојте така. Ние да ви кажеме за нешто што имаме право. Тоа е илузорно. Обратно е. Вие треба да го прашате радиодифузерот што го превземате. Господине, ја знам дека одите зеркал преку друго правно лице кое што е лосирано во Скопје, но тоа не ја исклучува и екскудира вашата одговорност по тоа прашање. Ако веќе сте информирани и знаете по долго време дека RTL Хрватска ги нема правата за странскиот контент за Република Македонија, логично е да побарате ревизија на тој договор. Откако представниците на ММА ја напуштија расправата, во дискусијата се вклучи и директорот на агенцијата Зоран Трајчевски. Се покажува како за бокс на преварите што ги има правата Телно, дека ги немаат правата тие телевизии, странски телевизии кои што подпишале со вас договор преку некои имател на права, посредник или директно со вас. Се постава прашањето дали и други содржини за кои што они ги немаат правата, зборам за националните телевизии, без оглед дали овие пет или другите што имитуваат програма преку сателит или преку кабел,
вие ги реемитувате, не знаејќи дека немате права регулирано за таа содржина, исто така бидејќи националните телевизии не ги откупиле правата за тие содржини. Тоа е поентата на нивното барање. Јавната расправа беше организирана како дел од процедурата за измени на правилникот. Дали до нив ќе дојде, ќе одлучува Советот на АВМУ. До тогаш од ММА најавуваат дека ќе поднесуваат кривични пријави за секоја програма што ќе детектираат кај странските канали, а за која имаат докази дека нема права да биде емитувана во Македонија. На цена, плочкари, столари, водоводжи. На бизнисот му фали стручен кадар. Груевски доби 30-дневен притвор и за случајот Титаник. Судијата Осман Шабани, кој е председател на судечкиот совет на денешното рочиште во кривичниот суд во однос на предлогот за определување мерка притвор за Груевски, рече дека Советот донел одлука на обвинетиот да му се одреди мерка притвор во трајање од 30 дена, сметано од денот на неговото пронаоѓање. Мерката притвор беше побарана на минатото рочиште од страна на обвинителката на СЈО Лиле Стефановска. Предходно судот одлучи на Груевски да му се суди во отсуство. Мијалков сепак останува во притвор за Империја. Деталите од Михајло Видимлиски. Екс-шефот на УБК Сашо Мјалков останува во притвор. Кривичен совет од Скупскиот кривичен суд донесе одлука со која ја одби жалбата на адвокатскиот тим на Мјалков, наведувајќи дека притворот од 30 дена ќе продолжи поради постоење на опасност од бегство. По произнесувањето на странките, како и ценење на фактите и доказите во жалбата, Советот донесе решение со кое ја одби жалбата и го потврди решението на судија на предходна постапка, на начин што определи мерката притвор да продолжи да обстојува поради постоење на причините, предвидени во член 165 став 1.1 од Законот за кривична постапка. Неговите адвокати вчера на седница барале укинување на притворот, тврдејќи дека она што е наведено во решението на судијата на предходна постапка, кој му определи притвор за случајот Империја, не е доволно. Тоа што имал имот во странство не значи дека ќе се даде во бегство, а за нив не беа докажани ниту наводите на СЈО дека контактирал со лица во странство. Неофицијално, во решението се наведува дека опасноста од бегство била зголемена поради контактите со лица во странство, имотот што го поседува во земјава и надворно и можноста да влијае врз сведоци. На Мијалков правично му беше определен притвор за случајот тврди на таргет кој се однесува на масовното прислушување, кој му беше укинат викендот и заменет со притвор за истрагата за случајот Империја. Осумничените во овој случај според СЈО испрале речиси 11 милиони евра. Во оваа истрага се опфатени 13 лица и неколку фирми, но од обвинителството најавија проширување на истрагата. За Империја 30-дневен притвор добија и Орце Камчев, Нинат Јосифович, Зури Царсовска, Цветан Панделевски и Тодор Мирчевски. Притворот како мерка за Мјалков, но и за други обвинети во предметите на СЈО како Милеја Накиевски и Кирил Божиновски, беше активиран по бегството на екс-премиерот Никола Груевски. Лебот поскапува за 20%. Ке донесе ли ова нова инфлаторна спирала? Од ресорното министерство велат дека е поскапен само еден тип на леп и ке се интервенира доколку дојде до пораст на цените и на останатите. Не треба да се занимари покачувањето на цената на лебот, сугерираат познавачите на проблематиката. Граѓаните најмногу пари трошат за храна и леп, па така ова покачување од 20% сепак ќе биде удар за најсиромашните. Две третини во едно четиричлено семејство просечно македонско му опаѓаат само за основните, за задоволување на најосновните потреби. Многу малку станува за култура, за здравство, за рекреација, за хотели, за ресторани и така натаму, односно за она што го покачува вистински повисокиот стандард како што е во поразвиените земји. Така да самото зголемување на лебот ќе има некој импакт на оние посиромашни слоеви, односно ќе влијае на нивната основна потрошувачка кошница. Иако ова мало поскапување ќе биде удар за животниот стандард, сепак Треновски смирува. Поскапата цена на лебот нема да значи и поскапи цени на останатите прехранбени продукти. Храната до сега немавме некое прилично големо зголемување, затоа што и на глобално ниво цените беа прилично стабилни. Така да сега ова е едно зголемување на цените кои сепак има некој влијание, ќе се одрази, меѓутоа мислам дека со тек на времето на среден рок неговото влијание полека ќе послабува, односно нема да има премногу силен импакт за да повлече некоја инфлаторна спирала, имајќи предвид дека нема некои други услови, фактори и така натаму кои предизвикуваат дополнителни инфлаторни притисоци во нашата економија. Лебот поскапува за 2 до 3 денари. Мелничарите тоа го правдаат со зголемувањето на цените на брашното и пченицата, кои се основните суровини за производство во оваа индустрија.
По прилогот на Канал 5 за тажната животна приказна на двајцата браќа од Кучевишка Бара, од Министерството за труд и социјална политика велат дека нивни екипи веќе ги посетиле, но и дека ќе ги преземат сите неопходни мерки за да им се помогне. Канал 5 и натаму ќе го следи случајот. Игор Манасиевски ги посети денеска. Улицата Призренска во скопската населба Кучевишка Бара ја крие мачната судбина на двајца браќа. Откако останале и без мајката од пред една година, постариот се грижи за помладиот брат, кој има ментално заболување. Зимата ги затече без огрев, без пари, со исклучена струја за неплатени сметки, а постариот брат, кој е со скршена нога, сега не може да го остави помладиот за да оди на работа од страф да не предизвика пожар во трошната куќа. Како живеете? Од што живеете? Гледаме многу лоши услови. Но ништо. Се живееме. Ништо. Ке подам нешто, ке земам, ке живееме. Пензија нема. Ке подам джубра, ке земам некој денар. А тоа дуја нешто нема. Сема нема ништо. Во куќата струја вода? Струја нема. Вода нема во чесма. А струја? Струја нема, исключено трајни ефект. Заради долгови? Нема многу, се ми дадак. Додека била жива мајката, живееле од пензијата, а сега преживуваат од неколкуте кози кои ги чуваат. Се обиделе да побарат некаква помош од државата, но ги немаат сите потребни документи и не знаат како да се снајдат во лавиринтите на системот. Документи треба, немам пари да му извода, не сум зема плата, соја исклучена. Тоа е тоа. Документи нема, амбар он треба да оди лично, сам не може. Се губи во автобус, не зна да оди. Тоа е тоа. Сепак треба некој да дојде да помогне, така? Сепак треба. Одим у Буте, одите у Скопје. Скопје викаја да те у Буте социјално. Сега не знам каде одам. Апелираат до надлежните за социјални работи да им помогнат да остварат некаква минимална помош за да можат да преживуваат. Од Министерството за труд и социјални работи, КУСО за Канал 5 само ни посочија дека ќе ги проверат податоците и дека ќе испратат теренска екипа на надлежниот центар за социјални работи. Сите хумани граѓани кои сакаат да помогнат на било кој начин, може да ги контактираат на телефонскиот број кај соседите на 076 595 751. На бизнисот му недостасува стручен кадар. Ресорното министерство ќе одвои 16 милиони евра за преквалификација, а ќе се прави и медиумска кампања. Ние во Република Македонија денеска имаме висок процент на невработеност статистички, но реално, кога ќе излезете на слободниот пазар и да побарате вработени со соодветни квалификации, такви какви што се потребни за економијата, тоа не можете да го најдете. Не е возможно да владата направи мерки сама, токму затоа бизнис секторот е клучен во целиот овој процес. Тие заеднички со нас предлагаат што е она што им треба како квалификуван кадар, за да парите ги насочиме токму кон тие квалификации. Градоначалникот Максим Димитриевски во Европскиот парламент во Брисел ја прими наградата за Куманово, Европски град на спортот за 2019 година. Наградата му беше врачена од страна на председателот на Европската асоцијација на градови на спорт, АСЕК, Джиан Франческо Лупатели. Во присуство на останатите 30 градови добитници од Европа, градоначалникот Димитриевски отпатува на свеченоста во Брисел придружуван од олимпиците Аце Русевски и Реджеп Реджеповски и председателот на кошаркарскиот клуб Куманово Александар Крстевски. Куманово е прв град во Македонија кој го има добиено ова престижно признание. Им благодарам на надлежните во асоцијацијата на градовите на спортови во Европа, што ни ја додели оваа награда, која што не обврзува да вложуваме и инвестираме дополнително. Куманово било спортски град, град на олимпици и ќе биде град на идни олимпици. Следува најава за она што треба да очекувате вечерва во емисијата Самовистина со Мирјана Трпческа. Повели со деталите, Мирјана. Благодарам, Тања, за најавата. Добро вечер до гледачите на Централниот дневник на Канал 5 телевизија. Јас само ќе најавам дека отприлика за 10 минути стартува уште едно издание на ТВ Дуелот Самовистина. Наши вечерашни гости се Ване Цветанов, председател на невладината Зелена лупа, и господинот Владимир Пивоваров, национален координатор за гранично управување. Меѓутоа, од аспект господинот Пивоваров ќе ни гостува од аспект
аспект на безбедносен стручњак. Секако ќе поразговараме за процесот на помирување низ овие политички и процеси во судството што се случуваат. Гледајте не. Ти благодарам, Мира. А на плоштадот Македонија во Скопје за два дена ќе светне новогодишната елка. За новогодишниот амбиент ќе се погрижат градските власти. Но какво е расположението кај граѓаните за празниците? Тамара Стојкова. 31. декември е на самиот прак. Плоштадот во Скопје веќе почна да се кити во пресред на новогодишните празници. Денеска почна да се поставува елката која ќе блесне во полнек веќе в петок, а новогодишната магија дополнително ќе биде збогатена со малата населба Винтерленд. Овде зад мене за неколку денови треба да никне новогодишно село. Вештачки снег, штандови со топла храна и пијалок, голема елка и музичка програма е само дел од агендата која на граѓаните, барем за момент, треба да им ја вдакне новогодишната еуфорија. Граѓаните сепак не чувствуваат никаква еуфорија. Брзото темпо на живот, многобројните обврски и безпарицата не им дозволува да се овозможат дочек на новата година онака како што сакаат. Сега овие последните години луѓето се сите така. Сите намуртени, сите нерасположени, ненасмејани. Тоа инаку секоја нова година е исто, мислам. Тогаш пари имавме и бяхме многу помотни. Сега плати слаби, пензии слаби. Па на моменталната политичка ситуација, несигурноста и сиромаштијата, тоа е. Затоа сметате дека луѓето повеќе ќе седат дома за нова? Па да, живо за сите. За разлика од лани, оваа година ќе има централна прослава за дочекот на новата година, но се уште не се знае кој ќе ги забавува Скопјани. Китењето на улиците пак започна уште минатата недела, а првиот булевар кој блесна во новогодишно руво е Линденска. А вестите на Канал 5 вечерва ви донесуваат и разговор со познатата Лепа Брена пред незиниот концерт во Скопје. Добре ни дојдовте во вестите на Канал 5, на наше големо задоволство. Добро вече, заиста ми е велико задоволство што сам поново у Скоп. Колку време помина како не сте биле во Македонија? Па јас сум чест гост затоа што путујам и пролазим кроз Македонија, имам ту неколико омилених ресторана каде волим да дојдем да вечерамо или да ручамо. Ali ovaj put sam došla zbog promovisanja koncerta koji ćemo održati 15. decembra u hali Boris Trajkovski. Na što se dolazi 35-godišnjata uspešna karijera? Pa iskreno da vam kažem, čovek kada radi ili ima volju i entuzijazmu da radi ovaj posao, ili se na neki način razočara i povuče se i radi nešto drugo. Ono što je mene održalo u ovom poslu, mislim da me održala jedna ljubav prema mojoj publici, jedan veoma iskren odnos prema onima koji me vole i poštuju. I uvek sam želela da imam dobre pesme, jer je jedini opstanak moguć uz jako, jako dobre i kvalitetne pesme i ukoliko ste iskreni prema svojoj publici. Zvizdete na Grand je jedno od najpopularnijih TV šova i slučajno ili ne se emituva na našata Kanal 5 televizija. Smetate li deka Makedonci da ima talent za svjetska slava? A pa Makedonija i Makedonci imaju mnogo, mnogo dobrih kvaliteta. Tu je... Obično se kaže, znate, za Makedonce, gde god odete, nemoj da pevaš, nemoj da igraš, a kada dođeš u Makedoniju, kaže se, ako ne znaš, nemoj ni da pevaš, a nemoj ni da igraš. Ja lično mislim da su Zvezde Granda baš upravo dokazale da je makedonska nacija veoma talentovana, da vi imate mnogo talentovanih pevača i pevačica. Kakvi se očekuvanjata od prestojniot koncert? Da li može bi za makedonskata publika imate podgutveno neko iznenaduvanje kako ona simnuvanjata od helikopter? Pa iskreno vam kažem, ovo je jedan koncept koji sam smislila i napravila još pre nekih 6 meseci. Moram da priznam da bi se izveo jedan ovakav performans kakav će publika inače u Skoplju imati prilike da vidi, potrebne su produkcijski i tehnički mogućnosti hale ili arene u kojoj pevamo.
Оно што ќе македонска публика, односно скопска публика имате прилика да види, тоа ќе биде заиста еден фантастичен спектакл. Седомгодишно момче што на YouTube си игра со играчки и ги рецензира заработило неверојатни 22 милиони долари. И тоа само во 2018 година. Рајан дојде на првото место на листата на Forbes на годинашниве 10 најплатени јутјубери во светот. Младото момче, чие презиме и локација во САД не се објавени за да се заштити неговата приватност, од 8-то место минатата година се искачи на број 1 годинава. Момчето од YouTube каналот Рајан Тој Сервев има повеќе од 17 милиони предплатници кои постојано го следат, додека тој разгледува играчки и се забавува. Каналот го отвориле неговите родители во 2015 година, а гледаноста на видеата на малото момче ги надминала сите очекувања. Тој објавува по едно видео секој ден, а на видеата се појавуваат и неговите сестри, близначки и родителите. Ние ќе се видиме во 22 часот во вечерните вести. Бидете и тогаш со нас. Имајте пријатна вечера.